По повод патрониот празник Свети Архангел Михаел, надлежниот епархиски архиереј, неговото високопреосвештенство митрополит Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение на свештенослужителите од Тетовското архиерејско намесништво, во четврток, 21 ноември, во 14 часот и 30 минути, ќе го изврши чинот на осветување на ново изградената црковна трпезарија и нејзиниот фреско живопис при црквата Свети Архангел Михаил во Јегуновце. По тој повод, од црковниот одбор ги покануваат сите граѓани и верници што помасовно да присуствуваат на овој за нив голем и свет чин и со заедничка молитва кон Бога да испросат мир, здравје и благосостојба во домовите, родното и мило Јегуновце и пошироко во Република Македонија. Веднаш потоа, традиционалното патронско чествување ќе биде збогатена со заедничка братска и сестринска трпеза на љубовта.